Во првиот подготвителен натпревар со противник од третолигашка конкуренција, Осогово со 2:0 го победи Малеш од Берово. Осоговци беа надмоќни во текот на целиот натпревар, но со играта не ја убедија публиката дека се подготвени за големи дострели. Можеби поради топлото и спарно време, фудбалерите не ја покажаа очекуваната борбеност и техничко-тактичка подготвеност, а можеа да се забележат недозволиви слабости како во одбраната, така и во нападот. Повозрасните навивачи на Осогово по натпреварот прокоментираа дека на оваа екипа ќе ѝ треба многу работа и време да се уигра за да стане конкурентна во третата лига и да се бори за повисок ранг. Екипата на Малеш со многу слаби точки и со само двајца-тројца поединци кои отскокнуваат од останатите, пружи солиден отпор во Кочани. Беровчани дури имаа шанса да постигнат еден-два гола, искористувајќи ја опуштеноста кај домашната одбрана. Меѓутоа, натпреварот во целина не беше на ниво на третата лига, бидејќи изостанаа осмислени и добро организирани акции и потези кои ќе ја разбудат равнодушната публика.